Умствена гимнастика со Христина Рунчева-Тасев. Отворање на прашања од областа на применетата филозофија, анализа на тематски подрачја кои го следат духот на новото време и слободната критичка мисла. Човековата личност е во фокусот на вниманието и нејзиното соочување со современите предизвици на денешницата. Добро вечер, почитувани слушатели. Вие сте на вреновите на Радио Слободна Македонија. Точно е 17 часот и слушате уште едно ново издание на Умствена гимнастика. Моето име е Христина Рунчева-Тасев, јас сум доцент доктор на Правниот факултет Јустинијан I и во наредните 60 на минути ќе ве водам низ најновото издание на Умствена гимнастика, во кое што денес одлучивме да зборуваме за една тема која што е токму поврзана со символиката на денешниот ден. Имено денес е 20 декември и доколку овој датум за вас ништо не значи, во светски рамки овој датум има силна символика. Имено на секој 20 ноември се слави денот на детето, а ова е една идеална прилика да се потсетиме на тоа што сме направиле за нашите деца, што може да се направи за децата за да се подобри нивниот живот, меѓутоа истовремено и да проговориме за тоа дали може нешто да сториме и за неродените деца. Па токму затоа одлучивме со мојата денешна соговорничка токму да го одбележиме заеднички овој ден, символичен ден. Имено денес се слави, рековме, светскиот ден на детето, некако ден после светскиот ден на мажот, па очигледно дека мажите и децата се обидуваат да парираат на она што значи символика на 8 март или денот кој што е посветен на жената, но во секој случај ова е една убава символика, а токму децата се нашето најголемо богатство, нашата најголема радост и не случајно генералниот секретар на Обединетите нации во една прилика истакнува и вели дека еднаш сите ние бевме деца и ние треба да ја делиме истата желба за унапредување на добробитот на нашите деца. Тоа беше и ќе остане универзална аспирација на целото човештво. Токму ова ќе ни послужи како еден мотив за денешниот разговор, кој што ќе го започнеме после првиот дел посветен на една музичка номера. Умствена гимнастика. Токму така, вие слушате Умствена гимнастика на бреновите на најколоритно за Радио Слободна Македонија. И рековме дека денес во ова издание ќе зборуваме за символиката на 20 декември. Имено секој 20 декември се слави светскиот ден на детето и токму ова е една идеална прилика да се потсетиме на сите потешкоти со кои што се соочуваат децата и младите широм светот, но истовремено и да размислиме како можеме да им помогнеме. При тоа, во ова издание на Умствена гимнастика одлучив да зборуваме не само за родените деца, децата кои што растат, се развиваат, туку и за животот на оние кои што не се родени и верувам дека со потполно право можеме тоа да го сториме поради фактот што денес е меѓународниот ден на детето. Токму на оваа тема ќе зборуваме со мојата денешна соговорничка, заедно со нас е Светлана Јованова, директор на Центарот Лидија, срце што чука. Добро вечер и добре ни дојдовте во Умствена гимнастика. Добро вечер и добро ве најдов. Рековме дека символиката на денешниот ден е навистина голема. Сакаме да изразиме љубов, почит кон децата, меѓутоа истовремено и да позборуваме за животите на неродените деца. Како здружение се занимавате токму со една многу благородна дејност, а тоа е да спасите живот повеќе на сите оние кои што имаат дилема дали да го задржат детето или да пристапат кон абортусот како една сосема непопуларна мерка. Успевате ли во оваа борба до сега? Да, за среќа да. Знаете, многу пати жените воопшто не знаат што да направат во тој момент. Некако дознавањето дека се во бремена состојба им доаѓа како шок и особено ако е непланирано и неочекувано, тие навистина не знаат кое решение да го изберат и некако абортусот им доаѓа како најлесно и најбезболно решение, а сепак абортусот е најопасното и најнебезболното решение што една жена може да го избере за својот живот и за животот на своето неродено дете. Токму затоа ние како центар се трудиме на сите жени да им ги дадеме сите можни информации што ги има во врска со абортусот, самите процедури, значи на кој начин се извршува тој абортус, самата постапка, интервенцијата, кои се ризиците од абортусот после завршување на интервенцијата, затоа што
мажарите како да одбиваат токму тој дел да им го представат на жените, затоа што знаат дека можеби откако ќе ги слушнат сите ризици и компликации кои што може да настанат, дека една жена би се одлучила да ја задржи својата бременост и да го роди детето. Токму затоа тие ги кријат сите овие факти од нив, а ние како центар се трудиме токму тоа да им го представиме, дека сепак абортусот не е безболна процедура како што нагласуваат, дека не е најлесна процедура како што кажуваат, туку дека абортусот е всушност прекинување на еден човечки живот. Токму така, рековме дека денешниот ден е посветен токму на децата, на младите, оние кои што ни го греат срцето и како што испоменав на самиот почеток, всушност и сите ние сме биле деца. Некогаш па можеби затоа толку емотивно ги доживуваме деновите кои што значуваат една ваква символика. И малку да се потсетиме само за историјатот на денешниот ден. Имено секој 20 ноември го славиме денот на детето, а Светската организација за подобро детство секогаш ги потсетува државите, невладините организации и институциите дека се уште постојат деца кои живеат во лоши услови, кои имаат влијание врз нивниот раст и развој во животот. Имено целта на одбележувањето на Светскиот ден на детето е да се сврти вниманието на широката јавност на сите обврски кои општеството ги има кон децата, како и најважните проблеми со кои децата се соочуваат. 20 ноември 59 година е всушност денот на кој што Генералното собрание на Обединетите нации ја усвојува Декларацијата за правата на детето и на истиот датум 89 година ја усвојува Конвенцијата за правата на детето. Па токму затоа од 90-та година како универзален ден на детето се одбележува денот кога Генералното собрание на Обединетите нации ги усвојува Конвенцијата за правата на детето и Декларацијата за правата на детето. И оваа година УНИЦЕФ започнува со една кампања која што носи наслов Борба против неправичноста со цел да се поттикне действувањето за најранливите деца во светот. Всушност, почетокот на оваа символична кампања се совпаѓа со објавувањето на глобалниот извештај Фер шанса за секое дете, кој што покажува дека светот и понатаму е неправично место за живење на најсиромашните и најобесправените деца. И покрај големиот напредок постигнат со усвојувањето на Конвенцијата за правата на детето од 89-та година. Меѓу овие деца има деца кои што се од сиромашни домаќинства, деца со попреченост, деца бегалци, деца мигранти, и гледаме дека се тоа низа на ранливи категории всушност на кои што им го посветуваме овој ден. Меѓутоа, многу од мајките кои што се наоѓаат во дилема дали да го задржат своето неродено дете или да пристапат кон абортус, веројатно имаат оваа дилема. Дали јас ќе имам доволно материјални средства за моето дете, дали ќе заврши како дете од социјално загрозено домаќинство, што можам да направам да го подобрам неговиот живот, или во моментот немам вработување ни извисна иднина, таткото не го сака детето и низа други ситуации кои што не одат во прилог на она што значи носење на свет на нов живот. Како постапувате во ваквите ситуации? Сте успеале ли досега да помогнете и да ги разубедите младите мајки да го задржат нероденото дете, дури во моменти кога се наоѓаат пред овие сериозни предизвици? Искрено да бидам, многу од случаевите што ги имаме се токму од оваа категорија. Жени кои што се соочуваат со финансиски предизвици, кои што немаат вработување или вработување кое што е многу малку платено, нивниот сопруг работи или не работи, и знаете што, оние жени кои што навистина имаат финансиски проблеми се токму тие жени што се одлучуваат да ги задржат своите деца. Жените кои што се добро ситуирани, кои што веќе имаат кариери и кога најчесто се работи за трета, четврта или некоја понатамошна бременност, тие одлучуваат да ја прекинат. И мене ми е тоа малку неверојатно, затоа што оние што и немаат финансиски средства, најверојатно би биле оние кои што би требало да ја прекинат бременност. А оние кои што имаат финансии за да изгледат уште 1, 2, 3 деца и па и повеќе, се тие кои што се одлучуваат дека на нив комфорот им е многу поважен отколку животот на нивното неродено дете. Имаме ние случаеви каде што жените навистина се двумеле дали да ја задржат бременост или да ја прекинат поради финансиската ситуација во која што се наоѓаат, и откако се одлучиле да го задржат бебето, благословите не изостанале. Господ навистина се грижи за оние кои што се одлучуваат за живот. Имаме ние многу примери, многу случаеви каде што навистина чуда се случила. Пред
2-3 недели отидовме да посетиме едно семејство во едно од кочанските села, каде што жената се одлучи да го задржи своето трето дете. Верувајте ми, тие живеат во многу лоши услови, живеат во 2 соби без вода во просториите, значи имаат полско веце, се капат во корито, немаат купатило, немаат водовод и навистина им е тешко, но таа жена знаеше дека сепак нејзиното дете заслужува шанса да живее, дека нејзиното дете заслужува живот. И таа се одлучи да го задржи. Пред 2 недели се породи, роди здраво машко дете, а ние како центар успеавме за тоа семејство да обезбедиме креветче, количка, памперси, значи имаше човек кој што ни донираше финансии да купиме памперс за тоа семејство, облека, школски прибор за едното дете кое што е веќе прво деление во училиште, но исто така се поврзавме и со една жена која што виде дека го виде нашиот пост на Facebook дека бараме храна за ова семејство и таа реши да се вклучи во самата акција за помош и успеа да обезбеди материјал да им се сменат вратите и прозорците во нивната куќа. Жена која што не познава нас, која што не го познава тоа семејство, сепак реши да им помогне. Моментално таа жена собира финансиски средства за да се обезбеди хидрофор и цевки, за да може да им се воведе и вода во самата куќа. Така што, ете, со една одлука за живот, многу други работи понатаму се случија. Не дека ние како центар немаше да ја помогнеме на таа жена доколку се одлучи да ја прекине бременоста, но сепак знаеме дека нејзината одлука за живот значеше многу повеќе од само одлука за живот за нејзиното дете. Тоа значеше одлука за живот за самата нејзе, затоа што после самиот абортус таа ќе се обвинуваше себе си за одлуката што ја донела, затоа што да, навистина живее во тешки услови и можеби ги немаат сите удобства што некои од семејствата ги имаат, но сепак имаат љубов, имаат разбирање, веќе имаат 3 прекрасни дечиња за кои што навистина вреди да се живее. И можеби тие деца некој ќе помисли па немаат среќно детство. Знаете што, тие деца навистина имаат среќно детство, затоа што кога ги видоа боенките што им ги донесовме се радуваа. Боеја, ни кажуваа какви работи прават во дворот, како се играат. На едно дете не му треба 1000 евра месечно за да биде среќно. На едно дете за да биде среќно му треба љубов од самите родители. Доколку постои таа љубов, на тоа дете не му е важно дали неговиот родител ќе му купи некои скапи патики или ќе му купи од поевтини, но доколку има разбирање, доколку има љубов во самото тоа семејство, верувајте ми, има и среќа таму. Веројатно имаат и детство кое што повеќе наликува на нашите детства, помалку пред компјутера, повеќе со детска игра, дружба со своите братчиња и сестричиња, нешто што очигледно во ерата на социјалните мрежи многу повеќе им недостига на децата во урбаните средини кои што ги имаат сите удобства. Токму така. Ние пораснавме во едно општество каде што не беше чудно да излеземе надвор на улица и да играме со кал или да не бркаат родителите за да не приберат дома. Воопшто не беше чудно што игравме и криенка, и плочка, и сите тие други игри. И сега, например, кога јас ќе ги спомнам сите тие игри, децата се чудат, што сте играле вие во тоа време, сте биле заостанати. Не, ние не бевме заостанати, ние едноставно немавме компјутер, немавме интернет, немавме видеоигри, ама имавме живот надвор од дома. А сега, единствено на детето што му преостанува, па дури на некој од родителите тоа им е многу полесна опција, дај му таблет, дај му телефон, дај му компјутер, пушти му цртани на телевизор и мирна глава. Така, значи се одбегнува да се помине време со самото дете. Да, јас верувам дека сите родители се уморни од како ќе се вратат дома од работа, ама сепак 10-15 минути, 20 минути, половина час, 1 час да се помине со своето дете вреди многу повеќе отколку 10 минути дремка. Апсолутно. Убаво е што еве на еден ваков ден всушност и се потсетивме на сите убави моменти поминати во детството и во оваа насока и ќе продолжиме. Овде ќе направиме една куса пауза за музика и реклами, а потоа се враќаме назад на нашиот разговор.
Да, вие слушате умствена гимнастика, навреновите на Радио Слободна Македонија. Заедно со нас е Светлана Јованова од Центарот Лидија, Срце што чука. Центар кој што има една многу благородна дејност, а тоа е всушност опитот да се спасат неродените животи, односно да се превенира абортусот. И токму оваа тема ја одбравме денес во знак на 20 ноември, денот кој што всушност означува една символика, светскиот ден за децата. Кога веќе зборуваме за неродените деца, во вашиот центар доаѓаат голем број на жени, мајки, меѓутоа она што би сакала да дознам од вашето лично искуство е дали повеќе се има дилема за абортус жените кои што се првородки или жените кои што очекуваат второ, трето или четврто дете. Каков е процентуалниот сооднос од она што имате прилика вие да го искусите и се што се соочувате? Најголем број се жени кои што се соочуваат со трета бременост, трета, четврта, па и понатаму. Многу мал број е на оние девојки или жени кои што им е прва бременост. Иако се случува, значи се случува да дојдат, многу од нив доста често се одлучуваат и да го задржат своето бебе, но има и такви кои што одлучуваат да абортираат, иако ризиците кај првата бременост да се прекине со абортус се многу поголеми отколку ризиците кај трета бременост. Мислам, не постои помал ризик од абортусот, секаде има страшни последици, но доста често е појавата на стерилитет после абортус на прва бременост. И токму тоа е она што ние им го кажуваме на тие девојки, особено доколку се во некоја стабилна врска со својот партнер. И единствено на нив што им треба, а и на партнерот во тој случај, е да им се каже дека сепак бракот и не е така страшен. Бурмата на рака не значи робство, не значи некој оковање во синџири и нема мрдање од дома, туку е навистина благословено да се биде во заедница каде што и двајцата се сакаат и ете, како плод на таа љубов за 9 месеци ќе дојде и тоа дете. Но голем број е на оние жени кои што се одлучуваат да ја прекинат својата трета, четврта, пета бременост, па и така натаму, затоа што тие мислат дека се две деца е норматив во нашето општество и дека е срамота да се има трето дете. Мене ми е мило кога ќе видам дека бројките за трето дете во Македонија се зголемуваат. Ако имало околу 1200 пред 2 години, минатата година има скоро 3000 третородени деца, тоа е добар знак дека сме на добар пат, значи да го прекинеме онај пат на наталитетот. Но сепак жените чувствуваат и како задолжување од претходните генерации дека 1 до 2 деца е доволно, дека нема потреба од трето дете и дека ако тоа трето дете дојде на свет, дека овие претходните 2 деца ќе бидат лишени од многу работи. Не мора да значи. И сепак пак ќе нагласам, се вложува и во тие 2 деца, се вложува и во третото дете. Имаме случаи каде што беше трета бременост, па испадна дека се близначиња, па дојдоа 2 одеднаш. И конкретно кај оваа мајка беше интересно што таа веќе имаше 2 деца претходно, машко и женско, и кога и двете дознаа дека нивната мајка е бремена по трет пат, тие изразија желба. Девојчето побара сестра, машкото побара брат. И мајката нормално им ја исполни желбата и на двајцата, роди братче и сестриче. Така што сега сите страни се задоволени, на сите им е убаво. Нема дома тепање кој да го држи бебето, значи имаат 2 бебиња што можат да ги држат. И верувајте ми, тоа семејство, кога ќе ги видите како се смеат од се срце, од внатре, од душа, заборавате на сите оние моменти каде што таа мајка во еден момент се двумела дали да ја прекине својата бременост или не. Кога излезе од собата каде што се вршат советувањата, таа ги спогушка сите во холот на болницата. Затоа што навистина беше среќна што направи вистински избор, да ја задржи својата бременост и на свет да донесе 2 прекрасни ангелчиња. Токму така. Она што можеби најмногу ни создава дилеми, вклучувајќи си себе си како родител, ќе речам, да, гледате колкави се обврските, товарот е навистина голем, дури и со едно дете. Меѓутоа, родилките кои што имаат 2, 3 или повеќе деца велат, почекајте, ќе видите дека дури и второто и првото дете ќе ви помагаат кога ќе стигнете до ситуација да имате трето дете. Едноставно и помошта ќе дојде веќе директно од семејството, а задоволството и радоста кај
другите деца навистина е неизмерна затоа што добиле братче или сестриче. Токму така. И некако веројатно и Божја промисла секогаш да се наредат коцките како што треба кога ќе дојде ред да се мисли за дете понатаму, дури она што рековме и финансиски потешкоти, материјален недостаток, некако како да си доаѓа само по себе за да се реализираат сите овие планови. Да. Доколку чекаме ние да бидеме финансиски стабилни, во идеална состојба. Да, идеално, никогаш нема да дојдеме во таа идеална состојба, затоа што секогаш нешто ќе недостасува, секогаш ќе недостасува еден дел или да имаме малку повеќе пари или да имаме плюс уште една соба во куќата или во станот, па да купиме уште една кола, па да направиме ова, да направиме она и времето ќе одмине и никогаш нема да дојде тоа идеално време и да ги имаме тие идеални услови за имање на едно дете. Така, имате успешна мисија досега, сте успеале да поттикнете повеќе мајки преку советување, преку добронамерен совет и помош, пред се и материјална и финансиска, да ги разубедите во дилемата дали да пристапат кон абортус или не. Имате ли статистика како се движат овие бројки? Верувам дека растат од ден на ден. И имате ли увид во тоа колку од граѓаните успеваат да ве најдат? Верувам дека вашата видливост станува се поголема и поголема за оние кои што имаат дилеми. Токму така. Најпрво морам да нагласам дека одлуката е на самата жена. Значи ние не се обидуваме да го наметнеме своето мислење што таа треба да направи. Ние сме тука за да ти дадеме совет, да ги кажеме сите информации и таа сепак на крајот да донесе една добро информирана одлука. Сепак неизино е законското право дали ќе избере да ја прекине бременоста или не. Но она што ние сакаме да ја кажеме е дека многу поблагородно е да избере живот отколку да избере смрт за своето неродено дете. И да, на некој начин се шириме се повеќе и повеќе, иако мене како директор на центарот понекогаш што многу ме плаши, затоа што за 3 години веќе имаме 2 центри, еден во Штип и еден овде во Скопје. Работиме во 2 болници во Македонија. Еве јас веќе утре заминувам на пат во Прилеп, таму држиме обука за волонтери. Се надеваме дека веќе од следната година ќе почнеме и во тој град да работиме. Во најава е и во уште еден град во Македонија, така што да, се шириме затоа што има потреба од вакви советувања. Не само во Штип, не само во Скопје, низ цела Македонија. Има жени кои што навистина не знаат со што се соочуваат кога ќе одлучат за абортус. Има жени кои што не знаат дека и доколку не почувствуваат физички последици од самиот абортус, емотивните, душевните последици се многу поголеми. Денес е меѓународниот ден на детето. Една мајка која што одлучила да абортира, на денешен ден таа тагува, затоа што на денешен ден таа не може да го прослави денот на детето, кој што таа го изгубила, свесно одлучила да го прекине тој живот. Или кога ќе дојде 1 септември после 7 години кога тоа дете треба да се запише во училиште, тој ден таа мајка тагува, затоа што тој ден таа требала да го земе за рачи, да го доодведе во училиште и да го запише во прво оделение или да наполни 18 години. Тоа е ефектот на годишнина кој што многу пати жените воопшто не го препознаваат, а токму на тој ден кога го извршиле абортусот или токму на тој ден кога што требало тоа дете да се роди, таа жена тагува и е депресивна и ранлива и огорчена и едноставно не може да се поднесе ни самата себе, а камоли некој друг околу себе. И тоа е она што жените не го сваќаат, дека самиот абортус им го прави тоа на нив. Не си го прават самите на себе, самиот абортус веќе го има направено, затоа што одлуката што тие донеле сега им нанесува тешки емотивни и душевни последици. Така и тоа е ефект на долг рок. Токму така. Значи, можеби абортусот е краткорочно, тие мислат дека е краткорочно решение. Во моментот ќе се изврши, процедурата трае 5 до 10 минути, после 10 минути решен проблем. Апсолутно. За нив така мислат, да, можеби во моментот е решен проблемот. Но веќе кога ќе стане од таа маса, кога ќе си замине дома, тогаш дури започнува проблемот, затоа што дури тогаш таа жена станува свесна што всушност направила. Таа станува свесна дека всушност не само што го прекинала животот на своето неродено дете, таа на некој начин го прекинала и својот живот. И затоа многу пати самите жени истрадаат од тоа. И ние како центар сакаме тоа да им го кажеме. Не треба да донесувате избрзана одлука.
разгледајте ги сите факти. Видите што се имате, отворете ги сите карти на маса, разговарате со партнерот. Не го држете партнерот во тајност. Значи кажете му за што размислувате, кажете му кои се вашите намери, разговарајте со него. Многу пат ние имаме мажи кои што доаѓаат кај нас и кои што ни кажуваат: јас не знаев дека мојата девојка, мојата партнерка, мојата сопруга е бремена. Да знаев, јас ќе кажев да не абортира. Јас ќе кажев да донесе одлука за живот. Јас ќе ја подржев во таа одлука за живот. Таа одлучи сама. И затоа ги храбрувам жените. Разговарате со некого. Ако не сакате да разговарате со вашиот партнер или со некој од вашите родители, разговарате со советник. Повикајте на нас. Ние сме достапни 24/7 на телефон. Телефонски можеме да разговараме, онлайн, на Facebook или директно да дојдат во центар. Сепак ова не треба да биде одлука што треба брзо да се донесе, туку треба да биде една одлука кој што таа жена многу добро ќе размисли пред да ја донесе. Токму така. Малку повеќе за улогата на мажите, апропо вчерашниот ден посветен на мажите, ќе им посветиме после кусата пауза. Вие слушате умствена гимнастика на вреновите на Радио Слободна Македонија. Заедно со нас е Светлана Јованова, директор на Центарот Лидија Срце што чука. Зборуваме за спасените животи на дечињата чии што мајки има дилема дали да абортираат или не. Меѓутоа ги спомнавме мажите, па апропо тоа би сакала да го споменеме и вчерашниот ден, 19 ноември, кој што беше ден за одбележување на мажите. Секој 19 ноември од 99-та година наваму се одбележува како пандан на денот на жената или денот на мајките, 8 март. Целта на овој ден исто така е благородна, всушност води кон фокусирање на здравјето на мажите и момчињата, подобрување на родовите односи, промовирање на родова рамноправност и истакнување на низа позитивни машки примери. Токму на овој ден се чини дека се повеќе се зборува за здравјето на мажите, апелирање за редовни прегледи, одржување на здравјето во добра кондиција, поради тоа што мажите како условно кажано посилниот пол секогаш велат дека се во физички подобра кондиција, па можеби ги занемаруваат редовните здравствени прегледи, па од тука има низа болести со кои што се соочуваат. И всушност и самиот ноември е познат како Мовембер или месецот во кој што мажите растат мустаки со цел да ја покренат свеста за борбата против рак на простата, а на тој начин и собираат пари. Значи, една иницијатива која што започна пред 11 години во Австралија, каде што група пријатели токму во еден неврзан разговор велат дека е добро да изреснат мустеки во текот на цел месец и да најдат луѓе кои што ќе го финансираат нивниот ваков потват, па средствата ги уплаќаат на фондации и организации кои што работат на пронаоѓање на лек за ракот на простатата. И всушност ваквата идеја започнува да се шири низ целиот свет и во Македонија постои ваква иницијатива одбележување на Мовембер или месецот во кој што се покренува свеста за тоа мажите дека треба да одат на редовни прегледи за борба против рак на простата. Меѓутоа, одбележувајќи го вчерашниот ден посветен на мажите, несумнено не можеме да пропуштиме да не проговориме токму каква е улогата на сопругот, маж, партнер на жените кои што доаѓаат кај вас. Имате ли случаи кога мажите доаѓаат едноставно за совет, за помош на својата партнерка, својата сопруга? Каков е интересот на мажите во однос на спасувањето на нероденото дете? Дали некогаш тие се можеби поиницијативни и со поголема волја да се спаси човечкиот живот? Па да, иако не е толку голем број како на жени кои што доаѓаат кај нас, сепак има мажи кои што ни се јавуваат, доаѓаат, бараат совет. Имаме еден маж кој што редовно ни се јавува за брачни совети, затоа што неговата жена, како што тој нагласува, го излудува и нормално секогаш се јавува за да праша како да постапи во оваа ситуација. И нормално ние како жени се обидуваме да ги разбереме и двете страни, и мажот и жената зошто дошло до таа ситуација. Но има и мажи кои што не се во брак, значи имаат партнерка која што се соочува со непланирана бременост или пак која што поминала низ абортус, па сега е потребно да го надмине тоа болно искуство, па и двајцата прашуваат како да го надминат, затоа што сепак на некој начин велат дека тоа била заедничка одлука, не било време да бидат родители, затоа одлучиле да ја прекинат бременост.
Имаме случај каде што еден дечко ја поттикна својата девојка да дојде и да разговара со нас затоа што ние знаеме дека тоа беше под влијание на хормоните што се лачат кај бремената жена, но сепак тој сметаше дека е многу подобро таа да дојде да разговара со советник затоа што чувствуваше дека нејзиниот дечко не може да ја разбере во каква состојба се наоѓа, па тој ја поттикна и ја поддржа во одлуката да дојде во нашиот центар и да разговара, а понатаму веќе разговараме и за некои часови што таа ќе ги добие кај нас за што по безболно породување, за вовед во самото родителство, во самото мајчинство, на што треба да внимава, како да научи, значи да го капе своето бебе, затоа што некако за првородките тоа им е најстресно искуство, значи како да се избања едно мало бебе кое што е со големина на една векна леп, така што ако нема помош да речеме од бабите овде, тога дури некои жени, некои мајки не сакаат помош од бабите, сакаат значи сето тоа самите да го поминат. И така што мажите се тие кои што ја преземаат таа иницијатива, па ни се јавуваат, доаѓаат кај нас, бараат совет кој што понатаму го пренесуваат на своите партнерки, на своите жени или девојки. Но исто така и има мажи кои што ни признаваат дека дознале дека нивната партнерка дали сегашна или некој од поранешните абортирала и дека тие се чувствувале навистина лошо, затоа што во овој случај им е одземено нивното право на татковство. Тие се ограбени од самото нивно дете, затоа што таа жена одлучила, таа девојка одлучила да ја прекине бременоста без да го извести партнерот, без да му даде шанса да го каже своето мислење, без да му даде шанса да биде татко. А верувајте ми, не постои маж кој што не се радува на тоа да има свое потомство, да има свое дете. А особено па ако е син, многу од нашите балкански мажи би биле дури прегорди, иако во последно време мажите повеќе се радуваат на ќерка затоа што ќе биде татина маза, но сепак синот е оној што ја носи гордоста во семејството. И затоа сакам да им кажам на жените, не ги ограбувајте своите партнери од тоа задоволство да биде татко, или не ги ограбувајте не им го земајте тоа право да го кажат своето мислење. Ние како жени се бориме за рамноправност, се бориме за некакви своји права, но сепак борејќи се за своите права забораваме за правата на другиот, забораваме за правата на мажот, забораваме за правата на детето, особено забораваме за правата на нероденото дете. Така. Светле, од досегашното искуство, која беше можеби најранливата, најемотивната приказна која што ги допре срцата на тимот на Лидија Срце што чука? Имаме премногу, право да ви кажам. Мене доста често ми се случува кога ќе ги раскажувам овие приказни да се расплачам затоа што не постои посреќен момент од тоа кога ќе ја видиш насмевката на едно лице, особено кога ќе го видиш тоа бебе како ќе ти се насмее. За мене една од најхрабрите приказни, сите тие се храбри жени, морам да кажам. Секоја една жена што одлучила да избере живот е храбра жена, затоа што на некој начин се спротивставува на стереотипите, особено ако се работи за трета, четврта, пета бременост. Имаме семејства со по 5 деца, каде што жените се одлучиле токму 5 деца да ги задржат, а не да ги абортираат. Но нашиот прв случај е со девојка која што е самохрана мајка и која што буквално во овие 3 години се бори за своето дете. И секоја една одлука што ја донесува во својот живот, ја донесува базирана на тоа што е најдобро за моето дете. Таа девојка беше isfрлена на улица. Таа девојка се најде на улица затоа што никој околу нејзе не сакаше да ја помогне. И отфрлија сите затоа што таа беше бремена, затоа што таа не сакаше да абортира, никој не сакаше да ја поддржи, вклучувајќи ги нејзините родители. И навистина е жално кога од кого што најмногу очекуваш поддршка е тој што ти ја затвора вратата и ти вели снаоѓај се сам.
Таа девојка дојде кај нас во центарот, беше ноември, многу поладно отколку што е сега. И се сеќавам дека кога влезе низ вратата, таа девојка беше целата облеана во темно, значи некој не знам како дури да сизам, некои мрачни сили се има обвиено над неа и таа не гледаше никаков излез. Значи абортусот што и го нудеа сите околу нејзе, за нејзе беше можеби единственото решение, иако таа од петни жили се бореше за животот на своето дете. И ние разговаравме со нејзе и во тие моменти, значи ние кажуваме работи, кажуваме фактите, понекогаш дури не сме ни свесни кои зборови ги употребуваме, а токму тие зборови влијале врз одлуката на таа жена. И таа девојка после 2 години кога повторно се видовме, ни рече: знаете ли што ме натера мене јас да се одлучам да го задржам животот на своето дете? Вие ми рековте, дури да останеш сама, ние сме тука покрај тебе. Ние во центарот во Штип имаме соба која што има кревети, која што е опремена за живење, и доколку некоја жена се најде на улица или девојка се најде на улица, а се соочува со непланирана бременност, ние имаме место каде можеме да ја сместиме. И ние тој го понудивме на оваа девојка, дека таа не е сама. Прв пат во животот не гледаш, прв пат во животот јас ја гледав нејзи. Ама сепак, јас застанав позади нејзи и реков: не си сама. Мојата колешка застана до нејзи и рече: не си сама, ние сме овде за да бидеме покрај тебе и ние сме овде да те поддржиме во таа одлука ти што ја избра за своето неродено дете. И токму тие зборови дека сепак постои некој кој што е странец, кој што не е нејзин близок, кој што не е дел од нејзиното семејство, а сепак е овде да ја помогне, и таа се одлучи и нејзиното синче е вистински фраер, морам да кажам. Тој ќе биде прав срце кршач, затоа што има едни прекрасни убави очи, сладки обравчиња за штипење. Тоа дете е вистински борец, затоа што неговото срце чукаше многу посилно од срцето на неговата мајка и ја убеди таа да избере живот. Имаме ние една жена која што на 40 години, кога сите и велеа дека е стара, таа се одлучи да стане мајка по 3 пат, па роди близначиња. Имаме мајка која што имаше веќе 4 деца, од кои што 2 се близначиња, повторно бремена, повторно со близначиња. И таа се одлучи да избере живот, и таа пред месец дена се породи и има 2 прекрасни ќеркички. Значи, сите тие жени, сите тие приказни се не се трогателни, тоа се приказни кои што со себе носат радост, тоа се приказни кои што во себе носат живот. Но морам да кажам дека мене срцето навистина ми се скрши за една девојка која што беше присилена на абортус. Таа, за жал, мораше да ја натераа да абортира во 6-тиот месец од бременост. Знаете ли вие дека ако тоа дете се родеше, тоа дете ќе преживееше? Таа абортираше во 24-та недела. Јас седев во чекалната во една од приватните клиники овде во Скопје и гледав како двајца ја донесоа, едниот застана од едната страна, другиот застана од другата страна и ја принудија да подпише барање за абортус. Таа девојка плачеше и молеше да не ја присилат на абортус. Но само затоа што таткото на тоа дете одлучи дека тоа дете не треба да постои, ја натера оваа девојка против своја волја, потплати лекари за да може тој абортус да се изврши. Мене срцето ми се скрши. А не само на мене. Таа девојка до ден денес е скршена од внатре, низиниот дух е скршен. Таа никогаш повеќе нема да биде истата личност како што беше порано. Така, овие се навистина трогателни приказни низ кои што емотивно поминува и тимот на Лидија Срце што чука, и заради тоа и сметам дека имате навистина благородна дејност која што ја вршите. За жал и овие непријатни ситуации и тешки моменти се составен дел од вашата работа. Овде ќе направиме една куса пауза и се враќаме на последниот блок од нашиот разговор. И ова е последниот блок од умствена гимнастика. Заедно со нас е Светлана Јованова, директор на центарот Лидија Срце што чука. Зборувајќи за дечињата чии што животи ги спасивте, веројатно интересот на мајките е голем, но оние кои што имаат дилеми. Како најчесто ве наоѓаат и можеме ли да им помогнеме на слушателите кои што се заедно со нас на Врановите на Радио Слободна Македонија да го споделиме вашиот контакт, каде може да ви се обратат, и во контекст на одбележување на денешниот ден на детето, дали можеби и вие имате некој настан или сте во план да организирате нешто што е поврзано
поврзано со одбележување на детскиот живот, односно славење на детскиот живот? Обично секоја година за меѓународниот ден на детето ние организираме марш за живот, маршот на количките. Значи тоа се уште е во план. Дополнително ќе бидете известени за датумот и локацијата на ова случување. Тоа ќе ни биде веќе четвртиот поред марш за живот. Исто така, значи за нова година на нашите дечиња им носиме божикни пакетчиња, кои што нормално нели Дедо Мраз ги носи. И се обидуваме барем во тој дел на родителите малку да им олесниме. Инаку, значи, нашите два центра, едниот е во Штип, а другиот во Скопје. Телефонските броеви се 070-231-797, тоа е на советникот во Штип, и 070-231-807, тоа е на советникот овде во Скопје. Може да дојдат во Штип, се наоѓаме на Ванчо Прке 62/5. Исто така, значи во Штип работиме и во клиничкиот центар, па секој вторник и петок наш советник е таму присутен од 9 до 12 часот. Овде во Скопје работното време е од 10 до 16 часот секој ден, така што може да дојдете да не посетат, а локацијата е на главната улица на Карши Рекорд, Димитрije Чуповски 10/11. Доста често да мајките, жените и девојките не наоѓаат и преку Facebook. Значи facebook.com/Лидија Срце што чука, и веднаш ќе им отвори на нашата страна, па може да не контактираат и таму да ги следат сите настани, сите случувања. Посетите каде што сме билете, например минатата недела ние бевме, оваа недела бевме да го посетиме дневниот центар за деца од улица во Шуто Оризари и да обезбедиме зимска облека за тие деца што се таму, и на некој начин негувателките кои што работат во тој центар барем малку да им ја олесниме работата. И јас би ги поттикнала сите граѓани да го пронајдат тој центар и да им помогнат на тие жени, на тие девојки. Тие навистина имаат потреба и од зимска облека, имаат потреба и од храна, така што можете слободно да отидете да го посетите центарот и да им однесете донации затоа што им се потребни на нив. Токму така, еве ќе апелираме и за хуманост во овие зимски денови, ако не наликуваат многу на зимски денови со оглед на температурите. Овде полека истекува времето предвидено за нашиот разговор. Светле, јас ќе ви се заблагодарам за денешното гостување во умствена гимнастика. Мислам дека на соодветен начин го одбележавме светскиот ден на детето 20 ноември со една убава символика, да ги поттикнеме нашите слушатели да посветуваат што повеќе внимание на своите деца, што повеќе љубов, и едноставно дајте простор за детската имагинација, оставите ги понастрана таблетите, компјутерите и играјте се со вашите деца, затоа што тие мигови се ретки, брзо растат, брзо поминуваат, а потсетете се дека и некогаш и вие сте биле деца, па сте поминале низ сите овие убави фази, убави моменти. Да, ми беше навистина чест и задоволство и ви благодарам за поканата. Јас овде ќе се поздравам и од нашите слушатели. Следната средба ви ја закажувам за 7 дена на истата фреквенција. Ова беше Трговско радиодифузно друштво Радио Слободна Македонија. Денешниот датум на кој што ја слушавте умствена гимнастика е 20 ноември 2015 година. Јас сум вашиот уредник и водител на емисијата Христина Рунчева-Тасев. До слушање до наредниот петок од 17 часот. Умствена гимнастика со Христина Рунчева-Тасев. Отворање на прашања од областа на применетата филозофија, анализа на тематски подрачја кои го следат духот на новото време и слободната критичка мисла. Човековата личност е во фокусот на вниманието и нејзиното соочување со современите предизвици на денешницата.